Го користам правото од деловникот од член 153, став 5 за видоизменување на амандманот, кој гласи: со амандманот се предлага да се обезбедат средства во висина од 2 милиони и 800 илјади денари за изготвување на проект за ревитализација на Студенчишко блато од страна на тим од меѓународни и домашни експерти за блата, согласно препораките на УНЕСКО и Рамсар. Сметаме дека ова е многу важен амандман, бидејќи со тоа ќе се започне со ревитализација на Студенчишко блато, а истовремено ќе се помогне и за спас на Охридското езеро и Охридскиот регион, кој што, како што знаеме, е во загрозена состојба и за кое што очекуваме имено овие денови да видиме како ќе се произнесе УНЕСКО во однос на состојбата на Охрид и Охридскиот регион. Со започнувањето на овој процес со ревитализација на Студенчишко блато, истовремено Република Македонија ќе го започне и процесот на санирање на штетите кои што се нанесени во изминатиов период на Охрид, Охридскиот регион, вклучително и блатото, и сметам дека доколку се поддржи ќе биде навистина еден добар импулс за понатамошно решавање на овој проблем и на тој начин ќе започнеме со спроведување на препораките од УНЕСКО и Рамсар, каде што блатото е впишано. Ви благодарам.